Секоја идеја е голема, затоа и од Битола се може, беше мотото на демо денот што се одржа во Битола. Млади луѓе имаа можност да ги претстават своите иновативни бизнис планови пред потенцијални инвеститори. Најпрво сакам да се заблагодарам на Преда Плюс фондација која организираше доста успешни обуки во рамките на проектот Employ Youth. Ние, студенти на ФИКТ, дојдовме до иновативна идеја која ќе ги поврзе студентите и работодавците. Ние мислиме дека практичната работа е доста битен дел во текот на студирањето и студентите би добиле доста практична работа при аплицирање кај некој од компаниите, а компаниите би добиле увид кои студенти се при крајот на дипломирање, кои студенти обавиле практична работа и кои студенти би ги вработиле во иднина. Нашата веб апликација ќе им овозможи лесен пристап на студентите до бизнис сектор компаниите. Со новиот закон за практична настава, студентите ќе обават платена пракса во компаниите. Во претходните три месеци, учесниците имаа можност да бидат дел од интензивна менторска и тренинг програма за креирање и водење на успешен бизнис. Дополнителни менторства и дополнителни консултации со луѓе од бизнисот. И, како што знам, самиот проект има зацртано патување во поразвиен стартап екосистем, кај што вакви питчинг настани ќе се случуваат пред интернационални инвеститори. Така да тоа е морковот, што би се рекло, на оваа акселераторска програма, да можете интернационализација на вашите бизнис планови да направите. Ова беше официјалниот завршен настан на акселераторската програма Employut во организација на Фондацијата за одржлив развој Преда Плюс. Преда Плюс работеше во изминатите неколку години со неколку играчи главни на еко стартап сцената во Македонија и за прв пат во Битола дојдовме со програмата „И од Битола се може“ или Employut, во регион каде што 5 години не се случувало ништо во однос на претприемништво, по однос на поддршка на стартапи и бевме малку затекнати, меѓутоа со верба знаевме дека вистинскиот момент е и вистинската поддршка сега треба да се даде на тие млади луѓе кои имаат иновативни идеи, а такви имаше навистина многу. Се изненадивме колку многу се пријавија и колку страст вложија во своите идеи да ги развијат во изминатите 4 месеци. Со проектот се очекува поддршка да добијат претприемачите во Битола и конечно да се зголеми бројот на нови бизниси, што ќе донесе економски благодет во градот. Им го донесовме Игор Изотов, кој ја креираше програмата за стартап поддршка со сето негово меѓународно искуство и донесе преку 12 ментори кои заедно со нив упорно работеа секојдневно на кристализирање на нивните идеи до фаза на веќе комерцијализација и да започнат со работа понатаму. Тие на демо денот ги презентираа пред судии, каде што навистина се покажа успешни во тоа што го изработија во изминатиот период и дадоа многу надеж за иднина дека ќе имаме многу успешни бизниси од овој регион и од оваа програма. Преда Плюс ја креираше акселераторската програма и ја предава на Факултетот за информатички и комуникациски технологии ФИКТ. Факултетот со овој проект се здобива со простор каде ќе го смести акселераторот, добива проект, избира менаџерски тим кој ќе го води во идниот период, кога ќе биде практично одговорен за неговата одржливост. Продолжуваме со втората фаза, тоа се тимовите кои ќе продолжат понатаму, треба своите идеи да ги развијат во бизнис планови. Тука, значи, имаат некој период до септември месец да она што го имале како идеја и која го одобриле евалуаторите или како што формално се викаа судиите на демо денот, да сега го преточат во реален бизнис план и ќе имаат во наредниот период тие нивни бизнис планови да ги презентираат во најмалку четири европски акцелератори, врвни акцелератори, каде што доаѓаат и врвни инвеститори, така наречени venture capitalists, значи луѓе кои што ловат креативни идеи и кои потоа инвестираат во тие креативни идеи. Инаку, универзитетската пилот програма за стартапи во Пелагонискиот регион, организирана како дел од Employed, проектот е финансиран од Европската Унија преку Интерег, програмата за прекогранична соработка со Грција, а имплементиран од Фондацијата Преда Плус и Факултетот за информатички и комуникациски технологии Битола. Преда Плус е фондација за одржлив економски развој, која што во изминатиот период ја игра улогата на поддржувач и партнер на учесниците во екосистемот на стартапи во Македонија.